Ова е Республика видео подкаст. Денеска разговараме за состојбите и иднината во македонскиот ракомет со спортскиот директор на Металург Ванчо Димовски и тренерот на Еврофарм работник Илија Темелковски. Господине Темелковски, кажете ми за почеток, каква оценка би му дале на македонскиот ракомет од 1 до 10? Па еве, ако биде со оценка, нека биде 8 до 9, тоа е една сериозна и јака оценка. Во однос на другите спортови е 10 во Македонија. Но не би било 10 во европски рамки, но доста висока, ја би се сложил со кој би ја дал истата. На што ја подкрепувате високата оценка која дадовте за состојбите во македонскиот ракомет? Се комплетира таа оценка во однос на развој на ракометот, почнувајќи од тие пионерски категории, младински категории, кадетски категории, се до врвот на сениорски категории. И можам да кажам дека една комплетно соработка со сите, а највеќе со А репрезентација, каде што ете у континуитет се бележат одлични резултати. Можам да кажам дека секое првенство е неизвестно, првенство каде што во сите тие надпревари од плейоф имало голема неизвестност. Единствено првенство каде што не се знаел шампионот до последен момент, што значи тоа ја влече таа оценка. Што значи дека е единствен спорт кој во Македонија го нуди врвниот квалитет, да луѓето ги видат тие сите светски звезди во живо, што преку репрезентација, што преку Лига за шампиони. И мислам дека тоа се доволни фактори да биде апсолутно спорт број 1 во државата и да продолжи вака понатака. Од аспект на инфраструктурата може да се пофалиме со два ракометни храмови, тоа е Борис Трајковски и Јане Сандовски. Кажете ми каква е сликата во другите градови? Имаме ние сали во Македонија. Ќе набројаме салата во Битола, салата во Велес, салата во Кавадарци, во Куманово. Можеби им треба реконструкција у смисол на тие пропратни работи што се во салата. Самиот објект како објект исполнува некои критериуми, ама тоа е малку за оние репрезентативни настапи. Можам да кажам дека со една не многу голема инвестиција би се направиле и тие објекти, би се, што се вика, да може да се играат надпревари од типот на Лига на шампиони, да гостува и репрезентација у квалификациони надпревари. Може би ќе кажам дека едини проблем за повеќето сали во Македонија е тоа грејење на тие сали, што мора потхитно да се реши. Во последно време општините го зедоа под капа на некој начин тоа и не представува некој проблем што би го решиле и тоа грејење, за да може не само екипите што гравитираат у тие сали, него да може и помладиве категории што полагаме сметка на пионери, кадети, младинци, да може без проблем родителот уште да го пушти детето да тренира без да размислува дека условите се лоши, ладни сали и така натаму и така натаму. Проблемот е тој што го кажам, мада ја мислам дека е и фали инфраструктура. Ова што го зборува Ико дека е стварно важно за тие помлади категории да има кај да работат и да имаат услови. Некогаш е многу поважно некој клуб да направи добра екипа, подобро би било да направи добри услови за работа со тие категории. Сега во принцип, познавајќи ги работите од оваа гледна точка, колку ја ги знам, фалат сали, поготово во Скопје. Значи има многу клубови, има многу школи, тие деца сите тренираат у сали за физичко, каде што димензии за ракомет нема. Нема сали и да сакаат да изнајмат сала или да најдат, нема. Ние имаме проблем до 2008 година отворија Борис Трајковски, ние немавме сала од овој тип, што значи тоа е останато, сега ја така викам, од времето од бившата држава, уште кога сите има објекти како Борис Трајковски, ние го имавме само Кале, кога сите направија објекти од 15-20 илјади публика во Београд, Загреб или Љубљана, ние направивме сала за 6 илјади. Дали сметате дека се инвестира доволно во ракометот во Македонија? За спорт број 1 во Македонија малку се инвестира. Треба повеќе да се инвестира. Ние ги имаме сите услови. Ако
почнеме од врвот, а репрезентација и другите категории, па да се смине малку подоле на тие младински, веќе се крена критериумот околу условите. Се подобрија условите. Не можам да кажам, сега се отворија и многу и приватни школи, и академии, и сите клубови работат со помлади категории. Значи, пак е останато малку и на клубовите да си ги решат финансиите. Се зголемува масовноста, ама пак финансиите секогаш се проблем. Значи, овие се работи кои веќе, ако сме ние во тие први топ 10-12 репрезентации во Европа години назад, и не треба да ги разговараме. Значи, ние како што се однесува до таа репрезентативна страна, тоа треба да ни биде добро утро. Да не сега паѓаме у несвест на добри припреми или добри услови. Тоа е она што мора да го има во овој момент, затоа што сме таму каде што сме, и тоа е една тековна работа која не смееме да се вратиме чекор назад. Колку треба да изнесува годишниот буџет на еден клуб за да биде конкурентен во домашното првенство и истовремено да може да излезе да игра на европските напредувања? Зависи од политиката на клубот. Што сака, дали сака прва екипа да биде што поквалитетна и буџетот да го насочи према прва екипа, или да го распредели тој буџет па да ствара свој кадар, своји младенци, своји сопствени играчи, а резултатите ако ствараш овде не може да дојат преку ноќ. Мора да бидеш трпелив, мора да се работи со тие млади категории. Ако сака клубот да помине како последно пласиран од тие, да кажам, нивото на Загреб, на Висла и на тие екипи, испод 2 милиона евра не можеш тоа да го направиш во овој момент. Сега, зборам испод, може да се поклопат коцки и да се помине и за милион и пол, но за да се направи здрава екипа која би била конкурентна во тие, од Македонија зборам, што е тоа повторно убедливо најмал буџет од сите тие таму кои се. Нешто што сме така, не знам, виделе, и сега да се влезе во тие таму на почеток, колку идат дале 6 екипи од понатака, да се влезе таму као шести, треба да се бори со Брест Мешков кој е сигурно преку 5-6 милиона буџет, што значи дека тие се работи кои не може вака да се кажат од оваа страна. Шестото место на јуниорското светско првенство го освоите вие како селектор ова лето. Дали тоа значи дека не треба ние да се грижиме за подмладувањето на оваа сениорска репрезентација, каде што имаме неколку ветерани кои што веќе се во залез на својата кариера? Има квалитетни деца, можам да кажам. Овие останативе 96-то годиште се потврдија со квалитети, веќе се во А репрезентација, и можам сега оптимистички да кажам дека нема да имаме проблеми со понатамошно квалитетно настапување на тие. Сепак се работи за големи надпревања, светски и европски првенства. А зашто да не избркаме и некоја олимпијада? Кажете ми, колку е развиена мрежата на ракометни школи во Македонија? Дали доволно добро се работи на тој план? Откако почна Металург и Вардар да бележат европски резултати, дека таа мрежа на ракометни школи со помлади категории дека е развиена и нормално дека треба уште да се доразвива. Се отворија многу центри, многу академии, подпомогнати. Сепак се работи за еден популарен спорт кој што е ракометот, и тоа учество на тие големи надпреваривања. Многу од нив, од младите дечиња, добија своји идоли. Секој клуб си има школа, секоја сала и секоја општина, да кажем дека има уште по една-две школи, све е тоа одлично. Значи, се е тоа на таа произлезено на таа масовност на деца кои тренираат ракомет, но во моментов мислам дека кадарот ќе биде голем проблем, затоа што има повеќе деца од тренери кои може да... Зошто е тоа така? Увезуваме многу стручњаци од странство? Ја не викам дека ние стварно нема толкава бројка, затоа што има премногу школи и премногу деца. Сите тренери кои се тренери имаат во моментов работа негде во Македонија, дали по клуб или по школи, но има премногу деца и треба малце да се поработи на тоа, да имаме малце поголем кадар, затоа што
во моментов имаме недостаток во однос на деца, тренери се малце. 2 тренера у Металург конкретно водат 6 екипи, затоа што стварно нема. И на крај ќе завршиме повторно со репрезентацијата. Кажете ми на чии грб ќе падне најмногу одговорноста во играта на репрезентацијата откако ќе се повлече Кире? Или на кратко кој ќе биде новиот Кире? Ќе треба да се најде нов лидер. Не да се најде, него сам ќе изгледа тој лидер. Дали ќе биде сега напрвувам Талевски, Кузмановски, тука го заборавивме и од голманскиот еден Борко Ристевски, што и он заедно со Кире, со Миркуловски за 2-3 години, нормално, тоа е природен процес. И ќе треба во таа генерација, сигурен сум дека ќе се најде некој лидер, не можеме сега да нагаѓаме дека ќе биде тој, што ќе повлече и ќе има авторитет да таа репрезентација, рековме дека ќе биде и понатака учесник на големи надпреварување. Ја би рекол капитенски нека биде тоа. Оваа репрезентација е цела, значи тука е Кузмановски кој е во двата правци фајтер, тука е Талевски кој е спремен во секој момент може да шутне и да може да биде најдобар стрелец на секој надпревар. Кој имаат Велковски кој е роден да одигра со нив двајца. Може би него е терски, но играч кој може да ги испрати тие два играчи. Дај Боже да немаме лидера, да имаме резултат, таков лидер. Нека бидат сите на исто ниво, а репрезентацијата да има резултати. И за крај, кажете ми, минатото Европско првенство го завршивме како 11 од вкупно 16 земји учеснички и немавме ниту една победа. Што прогнозирате сега? Мислам дека треба да се отиде еден чекор напред и мислам дека оваа репрезентација може да го направи тоа. Тој чекор напред, може и два, дај Боже. Играчите се тие. Може би доби квалитет оваа репрезентација со подмладувањето за тоа што тие играчи од тоа Европско првенство и ова Европско првенство поминати се 2 години имаат собрано поголемо искуство. Зборам у комбинација на повозрастни и млади. Сменете стручниот штаб. Сега е Раул Гонзалес, докажан стручњак. Мислам дека и во тој поглед треба да бидеме поголеми оптимисти дека ќе забележиме подобар пласман него пред 2 години на тоа Европско првенство. И со оглед на групата што ја имаме, не е лесна. Мислам дека можеме сите да ги добиеме, можеме и сите да загубиме. Мислам дека ќе биде пеколно тешко. Тоа е број 1. Мислам дека е Црна Гора репрезентација која ни лежи и сите тука некако гледаме таа шанса. Сега една реална слика би била. Нели, ние ќе идеме на сите надпревари на победа. Ќе пробаме да победиме Словенија. Фактот што е Словенија трета репрезентација во свет, че ние да го победиме третиот во свет е чудо во овој момент. На таа карта, значи, сликата во моја глава е ако поминеме Црна Гора, да влеземе во тој втор круг и да победиме во следниот круг Маđarска, Унгарија е одличен резултат. Значи, кога би завршиле на таму 5-то место во група, пак сме на делба на тие исти места што ги збориме, затоа што од 8 до 12. Таму се Шпанија, Данска кои доаѓаат и Германија кои биле први 3, евентуално Словенија пред нас 4, тој круг до 8 место се затвара. Ја не гледам така сега, не знам кое место сме биле на минатото Европско првенство, ти ми кажа дека сме биле 11. Би бил добар резултат кога би отишле понатака и би оставиле Унгарија позади себе.